Благодарам. Почитувана колешка Вировиќ, да ги оставиме настрана припадностите на националности. Без разлика дали некој гледач, гласач или граѓан на Македонија е Македонец, Албанец, Турчин, Влав, Ром или Србин. Да ве прашам, кој кавадарчанец има потреба од овој закон? Нема ни еден. Но еден член на владата има потреба од ваков неуставен закон, политизиран, господинот Андјушев, за да се крене магла, за да не може да се види дека преку неговите извршители се затвора Фени Кавадарци и 850 кавадарчани остануваат без работа. Кажете ми кој гостиварчанец има потреба денес од овој закон или кој гостиварчанец Албанец или Турчин или Македонец заминал Република Македонија да работи во Италија, во Германија или во Америка, затоа што досега го немал овој закон. Нема потреба од овој закон. Обичниот гостиварчанец има потреба да најде работно место. Но каде наоѓа работно место? Наоѓа работно место во двата трговски центри сопственик на градоначалникот Бејта. Значи во трговскиот центар Де Јуре и сопственикот Бејта, сопственик на трговскиот центар Елкос Груп, кој што патем речено е диво изграден. Дали градоначалникот Бејта има потреба од овој закон? Нормално е дека има. Не направил доволно за гласачот Албанец, Македонец или Турчин, но за себе направил два трговски центри. И тој има потреба од овој закон, за да може да се дигне магла и за да може во кавгата помеѓу Македонци, Албанци, Турци и Роми да не се види дека тој се збогатил енормно со два трговски центри во сопственост на господинот Бејта, де факто сопственост, која што едниот му е покриена преку косовска фирма. На господинот Бејта му е исто потребно да се дигне магла за да не се слушне за постапката која што се води за изграден пат, без да се објави тендер. Господинот Бејта гради пат. Нема никаква набавка. И наредува на една фирма го гради патот. После една година се објавува тендер. После една година се објавува тендер на изграден пат и на тендерот добива фирмата која што пред една година веќе го изградила патот. Тоа е незаконско делување. Без разлика Бејта на која партија припаѓа. Затоа потребата од овој закон ја имаат политичарите, како Андјушев и како Бејта, за да ги зацкријат незаконитите работи кои што ги погаѓаат граѓаните, создаваат невработеност и прикриваат криминал и корупција. Благодарам многу. Благодарам.